Во организација на Планинарскиот спортски клуб Посогово Кочани, а по повод празникот на градот Петровден, викендов ќе се одржи традиционалниот Петровденски планинарски марш, на кој учествуваат планинарски клубови од земјава и странство, планинари, рекреативци и влюбеници во планината. За оваа година предвидено е планинарите да се искачат до локалитетот Раткова скала, на надморска височина од 1250 метри, а стартната позиција е од село Пантелеј. Должината на патеката изнесува 10,5 километри во еден правец, а до локалитетот се стигнува за околу 3 часа. Тежината на патеката е средно лесна и можат да учествуваат сите заинтересирани кои се во добра кондициона подготвеност. Планинарите од Планинарскиот спортски клуб Осогово изминатиов период целосно ја исчистија, трасираа и маркираа патеката со повеќе ознаки. Истата е безбедна за планинарење, а воедно долж патеката попатно има повеќе места за одмор, како и вода за пиење. Со маршот всушност ќе се промовира оваа планинска патека, а воедно љубителите на планините ќе можат одблизу да се запознаат со убавините кои ги нудат Осоговските планини и нејзината живописна природа. Поаѓањето на маршот е в недела, во 7 часот од манастирот Свети Пантелеимон, а за учесниците е обезбеден традиционален планинарски ручек во манастирскиот комплекс. Клубот има обезбедено и превоз од Кочани до село Пантелеј, а поаѓањето е од градскиот плоштад од Кочани во 6 часот наутро. Петровденскиот планинарски марш веќе традиционално се организира 11-та година по ред, на различни планински патеки на Осоговските планини.